Пролетното сонце донесе многу штипјани на градскиот пазар. Фреквенција имаше голема, но со купувањето одеше тешко, велат производителите. Има народ, народот сака да купа, ама му стое малку тешко. Нема пензија, али од наредната недела сега таа што ќе дојде, мислимо дека ќе биде подобро. За наредниот петок тие најавија нови сезонски производи. Лада зелка ќе донесеме друден петоко. Откупо е на неа 15 динара, ние земјоделците не сме задоволни, меѓутоа треба некој да презема мерка за тоа што има многу труд по неа. Се мачаме преку цела зима, го гледаме од семка, на крајта нема ништо. Како ќе биде идниот пазар ќе покаже денот. Денес торбите на купувачите се полнеа во зависност од дебелината на паричниците. Сепак, никој дома не си отиде со празни кеси. Па од се по нешто, зеленчуко, воше, од се по нешто. А вие што се земадовани на нешто? Спанајќи земаме, крстовички, така. Порано немаше рани крстовици и патлиджани, саа сезоната вики на тоа. Значи компир обовезно, компир и тие се најважни производи. За банами, за тоа не ме интересира многу. Понудените производи денес се продаваа во зависност од нивниот квалитет. Најбараните намирници одеа последните цени. Марула 10 до 15 денари парче, спанак 20, краставици 50 до 70, цвекло 30, роквици 15, морков 40. Мандарините се продаваа од 50 до 60 денари, лимоните по 70, а бананите од 55 до 65 денари за килограм.